Почина 78-годишен пациент од општина Чешиново Облешево кој беше заразен со западно-нилска треска. Согласно податоците на Институтот за јавно здравје, првичните симптоми кај пациентот започнале на 9 септември со намален апетит, малаксаност и покачена температура до 39 степени. Прво се обратил до Кочанската општа болница, откаде бил препратен во Штипската клиничка болница, па во Инфективната клиника во Скопје. Директорот на Инфективната клиника Фадил Цана посочи дека само 1% од пациентите заразени со западно-нилска треска може да развијат невролошки манифестации. На прием пациентот бил фебрилен, бил малаксан, со пореметена свест, значи дезориентиран, агресивен и нормално пристапено од нашиве лекари специјалисти за доисследување. Значи, кај пациентот е констатирано дека сепак се работи за некоја, за воспаление на мозок, тоест енцефалитис, примене на клиниката и продолжено со додијагностицирање. Земени се сите, направени се сите дијагностички процедури и на серум во Институтот за јавно здравје е потврдено присуство на Вест Найл вирусот. Пациентот не патувал надвор од државата, како и надвор од местото на живеење во периодот на инкубација. Според податоците на Институтот, нема други лица од семејството со слични симптоми. Пациентот исто испратено материјал за ликвор, што Институтот за јавно здравје од тој материјал нема изолирано присуство на Вест Найл. Но има во крвта и тоа се зема како позитивен резултат. Значи, пациентот за време на прием беше во една изразита тешка состојба и кај пациентот после шест дена од приемот настапи ова смртен исход. Годинава има четири регистрирани случаи на западно-нилска треска во државата. Првиот регистриран случај беше во април годинава, а последниот во септември. Двајца од заразените се од Кочанскиот регион.